Блокирани влезови имаше попладне во фабриката Зона Трико од Виница. Работниците и доверителите на тој начин се обидоа да го спречат изнесувањето на машините, откако забележале дека во фабричкиот круг дошле камиони во кои требало да се натовари опремата. Пред портирницата дојде и стечајниот управник, кој го донесе решението од судот, оти сопственикот на фабриката не смее да оттуѓува ниту еден дел од имотот. Дел од вработените, кои се членови на синдикатот, рекоа дека со години чекаат да им бидат исплатени заостанатите плати, за кои уште на минатогодишните протести информираа оти за 4 месеци добивале надомест само по 1 денар. Tego камиони тука има, товарени машини, газдата го никаде нема. Ние сме засегнани и сакаме да се расчисти случајот. Кривична пријава имаме поднесено, ништо реакција нема, веќе 2 месеца. Значи, сите се на негова страна, сите го штитат. Испратиме писма до сите министерства, само и идеме на одзив кај Министерството за УJП. Труд и социјала ни одговорија и кажаа дека ќе се заангажират, а другите сите останаа молчишки да разговараа со нас. Немаме никакви сознанија. Меѓутоа, ние не се откажуваме, ќе идеме упорно. Во која фирма се изнесуваат машини за време на стечај кој е поведена постапка? А толку должници онда. И по сите институции оди и до сега никој не се одгласи на тие наши. Не бараме ништо друго освен личните доходи да ни исплате. Тоа е наше право и нема право некој на нас да ни ги скратува тие права. Не може да биде он толку голем. И ќе гонеме до крај, нема да застанеме на тоа. Се додека не се нешто расчисти. Освен поранешните работници во Зона Трико, побарувања имаат и доверителите кои извршиле услуги, а подолг период чекаат да им биде платено за тоа. Зона Трико ни должи веќе 2,5 години 50.000 евра и покрај сите услуги направени, превоз, транспорт на роба за Германија. Значи, покрај сите молби, неколку средби со сопственикот на фирмата, денеска ќе дојдат купувачи, утре ќе дојдат, задутре ќе дојдат и денеска видиме дека изнесува повторно машини, неколку пати бевме сведоци на изнесување на машини и денеска го видиме дека има машини, реагиравме до извршители, до стечаен, предстечаен управник и, еве, донесе го предстечајниот управник решението од судот дека има забрана за изнесување и на било какво влегување во фирмата. Според сознанијата што ги имаат доверителите, фирмата Зона Трико им должи вкупна сума од околу 1 милион евра. Од имотот со кој располага во моментот фабриката, тие не се сигурни дали ќе можат да ги наплатат своите побарувања. Велат дека надлежните треба да го спречат изнесувањето на машините, односно да се преземат соодветни мерки за направеното прекршување на решението што го донел судот.